Владата се очекува утре да го раскине договорот за концесија за експлоатација на бакар доделена на компанијата Сардич МЦ за локалитетот Казандол во Валандовско. Министерот за економија Крешник Бектеши донел одлука еднострано да го раскине договорот со концесионерот, бидејќи не е испочитуван членот 13. Концесионерот не ја исполнил обврската во рок од две години, односно до февруари минатата година, да ја изгради постројката за производство на катоден бакар, со капацитет да процесуира најмалку 50% од експлоатираната руда, се наведува во информацијата од Економија. Портпаролот Бошњаковски уште пред две недели истакна дека концесионерот ги има пробиено роковите. Инаку, еве само неколку од тие што се констатирани на терен, ќе прочитам во моментов. Полињата за наводување, оросување не се оформени. Од системот за лужење не е изградено хавариското езеро. Производствениот погон е во фаза на градба со целосно завршени, на пример, бетонски работи, делумно поставена метална конструкција, но во халата нема уреди, машини, постројки, инсталации со кои што може да се врши производство. Пробиени се речиси сите рокови. За сега нема одговор кои ќе бидат следните чекори на концесионерот Сардич МЦ. Одделни медиуми објавија дека тие веќе поднеле барање за обештетување преку Арбитражниот суд во Лондон и бараат оштета од околу 300 милиони евра. Инаку, граѓаните од југоистокот цела година се противеа на изградбата на овој рударски комплекс, за кој се сомневаат дека е прекршена речиси целата постапка, и за прекинување на работата на истиот се одржа и референдум.